Интерпелација за председателот на Уставниот суд Дарко Костадиновски поднесоа од ДУИ. Илир Хасани од оваа партија образложи дека барањето одговорност е поради тоа што Костадиновски со своите изјави околу законот за јазиците го прекршил Уставот, со тоа што рекол дека со него се предизвикало хаос во општеството. Врз основа на кој член од Уставот или конкретен закон, председателот на Уставниот суд смее да карактеризира закон као извор на политички и правен хаос, и дали е во надлежност на председателот на Уставен суд да утврди проблеми во спроведување на законот и да предвиди законодавна интервенција. Ваквите изјави ги намалуваат рамките на надлежностите дефинирани со закон и покренуваат сериозни сомнежи за непристрасноста и објективноста на председателот на судот. Дополнително во барањето на одговорност на Костадиновски се наведува дека тој користи дискриминаторска терминологија во комуникацијата со Венецијанската комисија. Во барањето до Венецијанската комисија Уставниот суд преку својот председател го употреби зборот малцинство, кој реално не се појавува во Уставот, нашиот Устав. Со тоа, Уставот признава само терминот не мнозински заедници. И секој отстапување од оваа терминологија представува уставно, а и политичко кршење на Уставот и на законите. Од Уставниот суд не сакаа да ја коментираат иницијативата за интерпелација и се повикуваат на претходен став, во кој наведуваат дека судот е независно тело, дека во Уставот не е предвидена можност за разрешување на судија и институтот интерпелација не може да се примени за уставните судии. Председателот на Уставниот суд доктор Дарко Костадиновски останува на ставот дека нема да коментира политички изјави и постапки во врска со можноста за интерпелација на уставен судија. Судот веќе официјално има соопштено став. Дебатата за законот за употребата на јазиците инаку се одложи, откако Управен суд го поништи изборот на судиката Елизабета Дуковска, пошто Костадиновски рече дека расправата ќе се одржи кога Уставниот суд ќе биде комплетен.